Duša ta tvoja, ogan vo srce mi pališ, koga drugo lice nežno gali. Moja solza prolejana moja, neka ti teži me duša ta tvoja, ogan vo srce mi pališ, koga drugo lice nežno gali. Ne si fer, to svega druga maziš. Ne si fer, što moja ljubav gaziš. Ne si fer, što svega druga ljubiš. Ne si svesen, koliko gubiš. Ne si fer, što svega druga maziš. Ne si fer, što moja ljubav gaziš. Ne si fer, što svega druga ljubiš. Ne si svesen, koliko gubiš. Партикова во ја сака Македонија, Лени повели, ако другите не се фер, ние сме комплетно фер. Драго ми е што утрина вас и во ја сака Македонија, добре дојде. Благодарам на поканата, што ми овозможивте еве новите работи да ги слушнат и да ги видат вашите гледачи и нашите фанови. Ова е еден дел од новите работи, ќе се поздравиме со уште една нова работа, музичка промоција, велам на секое едно гостување кога имаме истраден уметник во нашето студио. Долги години на македонската сцена, членка во македонската опера и балета, зад себе имаш едно навистина големо музичко портфолио со кое што можеш да се пофалиш. Е, сега кога споменуваме работа, знаеме дека не ограничи пандемијата, но ти си од оние музичари кои што не застана, иако се затворија вратите на секаде, иако настапите прекинаа и така натаму. Работеше на свој терен, меѓутоа сепак за публиката. Така си е, не престанав да работам навистина, еве. Преставаме да работиме, зборам да заработуваме, меѓутоа за трошење. Мораше да се најде начин повторно да бидам со музиката. Го припремам албумот со Горан Милошевски како музичка продукција и Сенатор Битола ќе застане како издавачка. Во план ми е тоа до сега што ги имав сработено со Амбасадор Бенд. По фестивалите се претежно песните пени народни одел да биде едно цело со народни. Заедно со нив неколку и песни што сама ги имам нели исполнето на фестиваливе на Росафест, на кои бев од другите фестивали веќе еден куп се сум ги заборавила.
забавното CD исто го спремам на Охрид Вешто Пеев, на Макфест. Така да, тоа ми е во план сега CD да го спремам и со работката со мојот многу почитуван и драг колега Флори Манев од Германија, од Штутгарт. Почнавме со него едно сосема ново CD да спремаме со песни што се малце во поразличен стил од тоа до сега што јас го имам веќе пеено. Ете малку поразлично да биде. Направивме една убава песна пред Несифер, значи се вика Дива. Направивме за неа еден убав видеозапис. Во песната, еве да ги поздравам, таа песна текстописец е Нена Дулева. Голем поздрав до неја за таа една наша исто многу позната пејачка која е сега исто така во Германија. Поздрав ете до неја. Другото е на Флори Манев, значи и аранжманот и музиката. Имавме чест саксофонот на Дива да го свири Енис Папазов. Еве поздрав голем и до него, му благодарам. И Миро Кинг, еден наш многу почитуван колега од Бугарија, го свиреше бас гитарата. Така да, после таа соработка убава, еве во спотот имав поздрав до Борчи и до Даниела, беа, нели, како глумци во самиот спот. За да следнава песна направима малку поразлично од таа, ова не си фер. Цела е авторска, значи, на Флори Манев. И мислам дека ќе им се допадне и дека ќе ја слушаат и ќе се врти по нашите радија. Допрва почнува што се вели она што ти ќе ни го дадеш, а ние ќе го слушаме кога станува збор за песната нормално. Убави со работки пред се за уште поубав проект, односно исход кога станува збор за крајот. Кога се ќе се склопи на едно CD, нормално дека секому ќе му биде драго да го има CD-то на Лени Партикова, затоа што тука имаме спој на неколку жанрови, би рекла, односно забава, класична, наша, традиционална и така натаму. Мислиш дали дека ќе бидат изненадени од таквата комбинација на слушателите? Знаеш, многу од пејачите се, ние мораме, значи, кај нас е така, барем во Македонија, мора да од се да знаеш по нешто да пееш. Значи, еве една свадба кога би ја пееле, има и забавен блок, има народно, има... Значи, јас па сакам, пошто како музичар професионален, нели, сакам да експериментирам секако вид на музика, значи, да дали тоа мене ми се допаѓа или не, тоа е веќе друго. Меѓутоа, мораш да го исполниш тоа, нели. На свадба ти не може, може некоја песна не ми се допаѓа, не ја интерпретирам како што би сакала јас, како што може некој друг од народната или од забавната, меѓутоа, се трудам да биде тоа пристојно, на мој начин и да звучи убаво. И да уживаат. И да уживаат. Така да сакам да експериментирам со музика многу. Затоа и имам толку различни песни испеани од различни автори, не од еден автор. Иако сепак, се сакам народната наша македонска традиционална, тоа сме ние, нели? Меѓутоа, забавното го сакам уште повеќе. Уште повеќе. Повеќе ми лежи некако, не знам, многу ми е поблиску до класичното пење, оперно да го речам пење. Така. По не се мачам, еве јас ги учам на пример некои од колегите што ми се со народната музика подобри на тоа поле од мене. Колку пати така знаат да ми помогнат, да ми кажат кај треба да ставам трилер или нешто што и да треба, нели во една таква песна народна да се искористи. Вела си се учи. се учи, така. Така е, во животот го сфативме тоа дека навистина си се учи, па и тоа ќе се научи. Но кога станува збор за музиката, македонската опера и балет е вториот дом покрај музичката сцена каде што исто така музицираш. Како функциониравте во изминатиот период таму? Уф. Тешко, тешко беше. Бевме во скратен состав. Добри што воопште не извикуваа да одиме, зашто навистина многу ни фалеше работата. Али беше многу тешко тоа што изведувавме. Тоа пеење не е баш едноставно, нели? Не е како една песна вака. Сепак друго е дишењето и така натаму. Многу беше тешко да се изведува со маски, во затворено. Ама ете, издржавме. Издржавме, имавме доста концерти, ние не сме престанати со опера и балет да работиме и во време на пандемија. Значи се снима дури концертни, претежно идеа концертни изведби, извадоци од опери, нели, за да биде едно поинтересно, зашто сепак една опера може да трае од 2,5 до 3 до 4 часа, значи се беше упоскратено, се беше, нели, и што е
да кажам, тешко беше што пеевме со маски и бевме не повеќе од 30 луѓе на сцената. Така. И тешко е. Самата публика од тие 20-30% да беше публика, они со маски, ние со маски, у црно, нели, не носиме костими, нема глума, не беше баш едноставно, не сме научени на тој тип на интерпретација, ние сме пак сме научени на сцена, со режија, со глума, со тие костими што ги носиме на нас. Сето тоа си носи, да видиш емоција на публика, не можеш да видиш како реагираат на тоа што го правиш. Не е баш лесно за таа уметност, сакам да кажам. Мисля, че не само за нас, него и за глумците, и за сите што се бават со таква професија на сцена. Така, а публиката со самата реакција, односно изразот на собственото лице, ти покажува дека ужива или пак... Точно, ако дека... е нешто смешно, некоја така. Сцена или ако е тажна, ние не можавме да видиме што се случува, како него доживува тоа. А и не можа ни они нас да не доживеат, кога него гледа нашиот израз на лице. Очите велат кажуваат се, но некогаш е потребна и на смевката да се види или нормално така, експресиите или изразите кои што ги имаме на лицето. Сакав исто така да те прашам за оној другиот дел на кој што работиш, односно во кој што беше активна и до пред пандемијата, а сега веќе кога е нормално се отворија вратите од рестораните за садбените прослави, пеењето нормално на нашите најомилени делови би рекла или настани свадбите, македонската свадба не може да се замисли без македонската песна и нормално уживањето на гостите, какво такво меѓутоа ќе слушаме нормално и убава песна. Веќе започнавте? Па започнавме да, веќе имавме неколку свирки со бендот. Еве и денеска сум на свадба, поручек. Се расунуваш кај нас? Така. Се подготуваш кај нас? Одлично. Ке биде, благодарам на довербата на младенците што ни се вечер. Вечер сме во ресторан, во нов ресторан е отворен, Трокадеро. Ке имаме можност таму еве да поуживаме малку. Ни фалеа тие свадби, аз ги сакам тие прослави, сакам луѓето да ги направам срекни. Тие моменти за нив се... Драгоцени. Драгоцени, така е. Не се повторува. Секогаш се дава максимум. Бендот многу си ги почитувам, си ги сакам. Значи, сме уиграни, веќе сме 8 години заедно со Амбасадор Бенд. Така да, таа работа многу ми е едноставна и убава. Јас сакам, уживам кога го правам тоа. Да ги гледам луѓето да се срекни задоволни од нивната прослава. Сепак тоа е нешто што им останува вечно. Така, покрај оној видео материјал кој што го добиваме, да. Спомените се оние кои што се најдрагоцени. Дали го имаме оној момент кога после првиот танц на младенците, ајде се повикува невестата да го поведе урото? Го немаме, за жал. Имаме и такви свадби нашите, па многу пати, знаеш, младите, секој се сака нели различно. Меѓутоа, има доста од младите што оставаат на нас. Mm-hmm. Остави да водиме свадбата како што личи да нам. Има такви, се уште има такви традиционални свадби, каде што невестата си почнува, како да наречам, таа реденка, не можам така да речам. Меѓутоа, кога се дава почит на оние што се како важни ликови, так, да речам, на свадбата. Значи, од невестата, младоженицот, кумот, кумата, старосватот, старосватицата, до деверчето, нели? Така. Па некојаш имаме, нели, брат или сестра на невестата. На рачките. Е, така. Е, тој дел е тука, тој дел кога сме ние, јас како вокал, содувачот меѓу нив, тука е тоа големата журка, да речам. И после тоа ние, како бенд, нели, дувачот секогаш е напред. Меѓутоа, се повлекуваме малку, нели? Да. Па да дојде они забавен дел да се изнаиграат, па сечење торта. Не знам, мене ми е, свадбите ми се убави, сакам. Како велиме, едва чекаме некој да се жени мажи од семејството, да одиме да се развеселиме, затоа што некако самото темпо на функционирање, начинот на живот се сведе некако се на обврска, стануваш одишна работа, по механизам, по автоматизам, ги вршиме тие обврски кои што ги имаме во домот на работното место и на вистина не достига таа веселба. Само така, да, мислам, сакав, јас од моје искуство, кажам, и во овие 8 години, дека доста од прославите такви, значи од свадбите се задржана е таа некоја традиција таква, да се испочитува кумот, младоженецот, невестата и така натаму.
Лени, јас ти споменав кога разговаравме дека и во живо ќе те натерам да пееш. Хајде да ги испочитуваме и нашите гледачи да ги развеселиме со некоја македонска наша песна, некоја за таква некоја свадбарска. Хајде повели. Една строфа и еден рефрен. Може. Само водичка да се може, напијам. Може. Може. Секогаш кога имаме музички гости и задолжуваме на некој начин. Ќе ми простат ако не сум нешто многу распеано од сабајлеме. Почнуваме. Еве ќе се потрудам од душа од срце да отпеам нешто за нашите гледачи. Свадба македонска да направам, мома македонка јас да земам, со дукати мамо наредена и со срма мамо накитена. Со дукати мамо наредена и со срма мамо накитена. Моми македонки песна да запеат, момци македонци оро да играт. Тоа е што ни недостига. Одлично, Лени, не ви треба распевување. Кога имаш глас... Малку да, од сабајле, јас како што сум малт, мене ми треба малку време да се распевам. Добро, станав, јас во 7 да бидам спремна. Подготвени сме, подготвени. Сега сакам да поразговараме и за она што ќе го и промовираме како музичка промоција, твојот нов видеозапис на песната Дива, она малку поинакво светло кое што го најави, забавен стил и самиот спот ја нуди она приказна за современите, за помладите и така натаму. Ајде малку повеќе да ми објасниш за самиот видеозапис. Колку време го подготвуваше, како се движеше снимањето, размислуваше нешто околу самата приказна на Дива, што те влечеше, ете токму таква приказна, како што ќе видат и нашите гледачи, за што станува збор? Тоа дојде многу спонтано некако. Јас со Флори на многу чуден начин и се запознавме со Флори Манев, со мојот колега. Пуштив една слика многу како би изгледал нели од оние апликации што ги има на Facebook. Каква би било кога би било машко? Значи многу личиме. Иста како колегата. И на почнаа нели од колегите да коментираат: "Леле, личиш на колегата Флори Манев", а викам поздрав на колегата. Оно испадна стварно дека наликуваме, ме даде, мислам сликата така, јас оне келјав, нема косичка, со брадичка, исти, значи како да сме браќа близнаци. Од тука почна целата наша дружба и соработка, значи овој човек до сега за мене мислам е еден човек со многу голема душа, еден многу добар музичар, препон со музика. И на пред има веќе скоро година дена како се познаваме и комуницираме и соработуваме. У неговата Ескобар продукција ќе работи со доста веќе пејачи кај нас. Севе со Александар Талевски од Прага, нашиот драг колега, со Нена Дулева, со Анастасија Петреска и со многу други, ќе со Сања Ристеска. Значи, сме у повеќе пејачи ќе работиме ете со Флори Манев. Ми се јави, ми вика: "Лени, јас за тебе имам една песна." Викам: "Добро." И они, знаејќи на нели како веќе пријатели, добри другари, знаејќи си го својот живот, нели кога некој ти е многу близок, веќе ти го знае и приватниот живот, ти знае за тебе нели многу повеќе работи. И знаејќи што мене ми се имаше случајно по животот, Нена Дулева, мојата драга колешка и другарка, го напиша текстот, зашто па и она има поминато, да речеме, из некои такви случувања за една јака жена што треба да се бори во животот, што и да доживее, дека мора да застане цврсто на нозе, поготово ако има поколение за себе оставено, мора да се бори тоа дете да го изнесе на прав пат. Така излезе таа песна, да зборувам и за незиниот и за својот живот воедно. И оставив на Флори Манев како тоа би изгледало. Спотот, значи, он комплетно го изрежира, он го снимаше, неговата целосна продукција. И излезе, ете, тој еден интересен спот. Задоволна сум, навистина. Ми требаше и мене, ете, некоја таква промена. Ти викам, јас сакам многу да експериментирам со музиката. Не дека ќе престанам да пеам од другите стилови на музика. Не ми е проблем. Ќе продолжам додека можам, нели, нормално. И така излезе тој спот, го снимавме кај
главниот лик, што е машкиот лик Борче, и една наша драга пријателка Даниела, беше во еден многу баф елитен стан, кој е на самиот глумец, кај него дома, значи се снимаше, беше интересно, убаво, и го снимивме не за многу... Брзо. Па, за брзо време, за некој еден ден, да речем. Така беше веќе спотот готов. Таму имаше една поинаква улога. Што таму си помисли кога? Да сум лоша, да си одам и да го оставам. Па така, добро, така. Мислам дека денешно ово многу жени ќе се најдат во тоа. Не само жените. Живееме во едно такво време, мислам дека каде што подобро да не чепкаме по работите, да ги дознаваме. Мислам дека ете многу мина од младите знаат да скривнат по патот. Ќе оставиме песната да се слуша, да стане омилена не само на помладата популација. Иако јас сепак сум за тоа да се сакаат, да се чуваат, да гледаат тие што се веќе во брак, да си го задржат семејството, затоа што мислам дека од семејството нема ништо што е посвето. Така. И потребно за една љубов, една да живееш еден убав и живот во хармонија и љубов. Уф, Лени, нова тема можеме да разговараме многу. Денеска сме за убави нешта тука, односно ти си кај нас, промовираме прво песната Не си фер, а веднаш нормално ќе се поздравиме со песната Дива, она за што разговаравме, односно песната која што ја најавивме. Лени, ти благодарам за твоето гостување утринава, ме развесели музички и побрстил. И нашата македонска традиција ја отпеавме. Ги поздравуваме сите младенци кои што ќе се решат да го направат оној најлудиот чекор, односно так. Чекорот кој што ќе одреди нивната иднина, да створат семејство и да го живеат животот заедно. Така, секако. Да не викаат еве нас амбасадори, да им гарантирам дека ќе им биде забавата преубава. Крштевки верирби како и да е, или такви убави прослави. Ви благодарам на поканата. И се надевам повторно ќе си се видиме со нови песни, со нови албуми. Она што ни го најави. Ние те очекуваме, се е документирано, дека ќе те очекуваме со новите проекти. Благодарам. Лени. Ги поздравуваме нашите гледачи со Дива. Уживајте. Ljubovnik si od niska klasa, ne misli ti deka si daza. Ti kažas Bogu, hvala Bogu, od tebe sam srepala mnogu. Slabi sitni demek maži, dosta mi zboriš daj ne laži. Jaka žena ne se predava, jaka žena lesno ne se dobiva. Denes mačka, no utre lavica, diva sum diva, za tebe Božica. Jaka žena ne se predava, jaka žena lesno ne se dobiva. Denes mačka, no utre lavica, diva sum diva, za tebe Božica. Plava izgodna luda diva, krvta mi vrije, pak sum živa. Gazam cvrsto na dve noze i nikoj ništo ne mi može. Ti kažas Bogu, hvala Bogu, kod tebe sam sretala mnogu. Slabi sitni demek maži, dosta mi zboriš daj ne laži. Jaka žena ne se pre.
zapačkano u trelavica. Diva sum diva za tebe Božica. Žena ne se predava, jaka žena lesno ne se dobiva, denes mačkano u trelavica, diva sum diva za tebe Božica, jaka žena ne se predava.